Македонската бизнис диаспора да стане како она на Израел, Ирска и Италија, познати случаи во кои бизнисите на емиграцијата враќаат многу во своите матични земји. Ова е една од целите на глобалниот инвестициски самит за Македонија, кој ќе се одржи следниот месец во Охрид, со учество на највидните меѓународни менаџери и претприемачи со македонско потекло. Македонија има многу потенцијално интересни производи, многу потенцијални брендови, но ни треба, што е многу важно, и тоа умрежување, тие конекции, тие контакти каде што би можеле да се позиционираме и презентираме со она што е потенцијално и за тие пазари. Таква соработка постои во светот како што е Израел, да кажеме, па ја би рекол и Италија и така натака, Ирска, каде што во таа соработка на двете земји, иселениците и диаспората, се постигаат резултати кои што генерално ја поправаат економската состојба во една земја. Организаторот Македонија 2025, самитот го гледа како можност за зајакнување на врските меѓу бизнис диаспората и македонските компании. На самитот ќе бидат презентирани можностите за водење бизнис и инвестирање во Македонија, а во исто време и пред македонската бизнис диаспора ќе бидат презентирани можностите за извозните потенцијали на Македонија. На самитот, прв од ваков вид во Македонија, ќе учествуваат Мајк Зафировски, Џон Битов, Енди Пејков и други челници на светски компании со македонско потекло. Домашните бизнисмени ќе можат да контактираат и со големи корпорации како Nokia, Siemens, Raiffeisen и Credit Suisse. Во Охрид ќе присуствува и комплетниот економски тим на владата.